Денес во рамки на проектот на УСАИД, практикантска работа и вработување на лица со попреченост, се одржа обука на ментори од приватните компании и јавни институции. Значи, самата обука е менторско водење на лицата со попреченост. При пласирање на пазарот на трудот наидуваат на препреки компаниите и самите лица, бидејќи нема обучени ментори за нивното воведување на реалниот пазар на труд. Знаеме сите дека е суров тој пазар на труд, лицата се срамежливи и самите не можат да се снајдат. Од започнувањето на проектот до денес, вкупно во сите општини има 91 вработување на лица со попреченост. Во општина Штип се вработени пет лица со попреченост. Покрај вработувањето на овие лица, во општините и редовните компании има и лица кои сами се вработуваат, односно со мерките за самовработување отвораат сопствена компанија. Па највеќе како трговец поединец или занаетчиски работилници отвараат, но имаме примери каде што има свои компании поголеми, каде што се во можност да вработат лица со попреченост. Овој проект е за сите лица со попреченост, како што се лица со оштетен слух и вид и со телесна попреченост. Организаторите задоволни со посетеноста на обуките и заинтересираноста на работодавачите и вработувањето на овие лица.